Еколошката училница на тркала на УСАИД денеска во Пехчево. Учениците директно се запознаа со лабораториската опрема во зелениот камион, како дел од практичната настава за климатските промени во рамките на проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, спроведуван од Милеу Контакт Македонија. Со цел да ги поттикне основните училишта во Македонија да ја подобрат наставната програма со воведување на практична настава за климатски промени и истражувачко образование од оваа област. Преку проектот за климатските промени досега се посетени 11 основни училишта во земјава, а еколошката настава ја следеле 1400 ученици. Целта на овој проект е практично да им се помогне на локалните заедници, односно општините во Македонија, да го подобрат својот капацитет за справување со негативните последици од климатските промени. Општините со експертска помош на УСАИД развиваат акционен план и своја сопствена стратегија за справување со последиците од климатските промени. Учениците ја видоа и фотоволтаичната централа која е погон за работа на зелениот камион. Денеска имаме можност да го видиме камионот кој работи на лабораторија на фотоволтаици, произведена струја од соларна енергија. Учениците денеска ќе можат да се запознаат со различни инструменти што овозможуваат мерење на количество на дождови, количество на врнежи, киселост на почва, мислам, температура на почва, температура на воздух. Еколошката настава наредните два дена ќе се спроведува и во двете основни училишта во Делчево. Инаку, преку проектот на УСАИД за општински стратегии за климатските промени ќе се инвестира 2,8 милиони долари за различни активности во избраните општини. Времетраењето на проектот е 48 месеци, а имплементацијата е во периодот од 2012 до 2016 година.